Почитувани, сведоци сме на лицемерието на СДС. СДС со ребаланс на буџетот кратат 400 милиони денара од капитални проекти, а зголемуваат над 2 милиони денара во ставката угостителство. Имајќи во предвид дека имаат објавен оглас за набавка на морски плодови, октоподи и риби кои чинат над 400.000 денара, наменети за гозби на функционерите на СДС, јасно е зошто ја зголемиле ставката угостителство со ребалансот за над 2 милиони денара. Очигледно, поважна им е храната што сами тие ја јадат, отколку капиталните проекти кои ќе бидат во корист на сите граѓани. Нивната потреба за луксузирање, гозби и ручоци со морски плодови и октоподи ја отсликува нивната негрижа и незаинтересираност за одговорно водење на државата. Очигледно на Зоран Заев и Пеце Мирчевски поважни им се октоподите и морските плодови отколку капиталните проекти кои се во корист на граѓаните. Луксузот и елитизмот, како и негрижата за државата, се вечната навика која ја имаат СДС. Ова веќе граѓаните го имаат видено неколку пати кога на власт биле владите на СДС. Ваквиот начин на недомаќинско работење е само потврда дека ниту имале намера, ниту имаат намера да работат во корист на народот. СДС работат само за нивните лични интереси и лични луксузирања. Ви благодарам.